дека навистина ми е драго затоа што сум од првата генерација на докторанти кои што се на Универзитетот Гоце Делчев при Факултетот за медицински науки. А мене ментор ми е професор Милка Здравковска, инаку темата на мојата научна работа е за ултразвучна евалуација на бенефитот од реконструктивната хирургија кај аортната стеноза. Целта на оваа денешна, на овој денешен настан е да се презентираат првичните искуства и првичните резултати од она што е добиено од научната работа која што следи долги години наназад, да се презентира начинот како се работи стручно, како се работи научно, собирање на литература, формирање на датабази, што значи следливост на пациенти, што значи следливост на резултати и што значи статистичка обработка на податоците и која е користа од добиените резултати во клиничката пракса на секој лекар. За мене значи прво, една завршница на онаа долгогодишна работа која што сум ја почнала 2002 година, која што се уште во тек во смисол на моите податоци кои што ги работам во докторската студија. Инаку студиите се нормално во тек на 3 години. За самиот факултет значи многу, затоа што првата генерација веќе е потврда и доказ дека завршува успешно, тоа е треба да представува стимулус и за многу други колеги дека можат да бидат и да можат успешно да ги започнат и да ги завршат студиите при овој факултет, кој што полека навистина јако младци добива своја тежина и своја значење во нашата земја. Универзитетот Гоце Делчево Штип и Факултетот за медицински науки ја следат тенденцијата за пратење на европските трендови, нормално со намера и со желба да влеземе во тоа европско академско семејство. И во тој контекст е и денешниот академски семинар. Тенденцијата е и на Европската асоциација на универзитети, креирање на едно општество кое се базира на знаење, во кое науката и докторатите и докторантите имаат една огромна улога во смисол на линк и поврзување на знаењето, истражувањето и иновативноста. Би сакала да нагласам дека Универзитетот Гоце Делчев во Штип е веќе членка на Европската асоциација на универзитети, а сега правиме напор и да постанеме членка и на Советот за докторско образование. Денеска ми представува огромна чест и задоволство што го организираме првиот докторски семинар на Школата за докторски студии на Кампус 3, тоа е Факултетот за медицински науки. Ова што денеска го правиме за прв пат, во иднина ќе биде наша редовна пракса. Овие докторски семинари и презентации на пилот проекти се вклучени во студиската програма на трет циклус студии и се дел од она што си е редовно образование на нашите докторанти. Ми представа особена чест и задоволство што на овој начин сушност ние ги градиме темелите на Школата за докторски студии. Ако нашот универзитет честопати знаеме да кажеме дека е млад универзитет, да навистина е млад, меѓутоа веќе ја трошиме втората деценија од развојот на универзитетот и е вистинско време да се почне со воспоставување на оваа Школа за докторски студии, од каде што ќе излезат, очекувам, квалитетни кандидати и квалитетни научно-истражувачки трудови. Има огромен интерес помеѓу нашите студенти и кандидати кои што се заинтересирани нели за овие докторски студии и пак ќе речам, веќе имаме многу квалитетни кандидати кои што веќе многу напреднали во науката и во истражувањето, очекуваме дека оваа тенденција и понатаму ќе остане иста, односно дека науката на ниво на Факултетот за медицински науки и воопшто на Универзитетот Гоце Делчев ќе граби напред.